Добре дојдовте во новата авантура на Теди со наслов „Каде е мојата новогодишна елка?“ Денес мечето Теди ја чита својата омилена сликовница. Во неа се раскажува за новогодишната ноќ, кога Дедо Мраз ги остава подароците под елката. Во сликовницата пишува вака: „И тогаш, зад вратата, прво се појави една голема црна чизма. А веднаш потоа ѕирна едно лице со долга бела брада и црвена капа на главата. Слушнав како гласно рече: „Хо-хо-хо!“ Па ја подигна големата вреќа со подароци и ја стави на средина од собата. Оттаму извади нешто што наликуваше на коцка и се упати кон убавата елка, украсена со лампиони.“ Теди го прекина читањето, ја подигна главата и зачудено извика: „Но јас немам елка, ниту лампиони. Каде ќе го остави Дедо Мраз мојот подарок?“ Теди брзо ја затвори сликовницата и почна да размислува. Дали да оди да купи елка и лампиони? Но вечерва е новогодишната ноќ, веќе сите продавници се затворени. Теди размислуваше, размислуваше и наеднаш извика: „Се сетив! Ќе нацртам новогодишна елка со лампиони. Така, Дедо Мраз ќе знае каде да го остави мојот подарок.“ На еден голем лист од блок, Теди прво почна да црта триаголници. Тие ќе бидат гранките на елката. Долу, под елката, нацрта еден квадрат што го претставуваше стеблото на елката. Украсувањето на зелената елка беше најзабавниот дел. Нацрта три лампиони во форма на топка. Тие ќе ги обои во сина боја. Потоа четири лампиони во форма на коцка. Тие ќе бидат виолетови. Имаше и три ленти со различна должина. Дали знаете во каква боја ќе бидат тие? Така е, нив ќе ги обои во портокалова боја. А на врвот нацрта прекрасна жолта ѕвезда. Е, сега сум подготвен за дочекот на Дедо Мраз и Новата година. Се гледаме во следната авантура.